Штипската компанија во Бетон ја турка во и македонската подружница на грчката фирма Интракат. Барањето за поведување на стечена постапка до Основниот суд Скопја 2 го поднесе стечениот управник Живко Калков во име на компанијата Бетон Штип поради неможност за наплата на долг од 2 милиони евра, направен од времето кога македонската компанија работеше како подизведувач на објектот. Објави денеска неделникот Фокус. Дали со овој чекор се доведува во прашање доброшувањето на изградбата на новиот клинички центар во Штип? Како што е познато, гречката фирма реши самостојно да го доврши проектот, пошто склучи и анекс договор вреден 7 милиони евра, но од Министерството за здравство велат дека нема никаква исплата кон изведувачот во овој период поради забавени градежни активности во услови на воредна состојба. До Министерството за здравство нема стигнато официјално известување за наведениот предлог. Во оваа насока, Министерството не би сакало да шпекулира и да предпоставува евентуални судски одлуки, а во своето постапување ќе се држи исклучиво до законските принципи и секако ќе ги штити своите интереси како и буџетот на Република Северна Македонија. До денеска нема исплатено средства предвидени со последниот анекс договор, бидејќи поради вонредната состојба реализацијата на проектот беше забележително забавена. Информираат од Министерството. Македонската подружница на грчката компанија Интракат го доби тендерот за изградба на нов клинички центар во Штип за сума од 30 милиони евра.